Осум нови кластери со 92 заразени, еден починат и 14 хоспитализирани во последниве неколку денови го мобилизира Обштинскиот кризен штаб во Прилеп. Зголемувањето на бројот се должи на семејни собири. А имаме случаи и кои што се детектираат случајно, значи при скрининг, било за патување во странство или пак за некоја хирушка интервенција. Од денеска полицијата дополнително ќе се вклучи со казни за неносење на маски, за организирање домашни забави и при посета на градскиот пазар. А се прават и посебни анализи, но и анкети меѓу учениците, советите на родителите и училишните одбори. Како најбезбедно на 15 септември да започне учебната година и да се отворат градинките. Некои околу 30% од граѓаните користат заштитна маска, а тоа не е доволен број. Они поголемиот процент од 70% треба да ги натераме со нашата активност, проактивно делување на секој наши граѓани, ако можам така да се изразам посовестни, да ги натераме да носат маски. Колективниот имунитет кај децата е битен. Тој може да се стекне само во училиштата и градинките. Тоа е сегашниот став на епидемиолозите. Поради тоа, комбинираната настава во сегашни услови во Прилеп е најсоодветно решение, велат и повозрасните наставници.